За 17 денови завршуваат делбите во Македонија. Македонија која плаче за единство, за сплотеност, за рамноправност, за иднина, за живот. Јас ќе бидам идниот премиер и ви гарантирам дека носам живот за сите граѓани во наша Македонија. Ова е план за сигурна, безбедна и праведна држава. Вака председателот на СДСМ Зоран Заев ги поздрави присутните на вечерашниот митинг на Сдруженето Опозиција што предводи СДСМ, а што се одржа во Тетово. Почитувани граѓани на Тетово, сакам овде отворено и јасно да кажам. Јас ќе бидам идниот премиер и ја ставам десната рака на срце и ви гарантирам, носам живот за сите подеднакво во нашата Македонија. Овој план кој ние го имаме, ќе ви кажам што пишува во планот, за да расчистиме сега, да го ставиме Груевски со сите глупости со кои што сака да се занимаваме и да се фокусираме на екзистенцијата, на работните места, на економијата, на тоа што обезбедува живот. Еве, ќе ви кажам што пишува во планот. Нашата клучна цел, страница 187, ќе градиме едно обединето општество со што ќе се обезбедат внатрешната стабилност на земјата и добри односи меѓу заедниците. Ова го пишува во нашата програма. Стојам за секој збор напишан во планот за живот во Македонија. Ќе обезбедиме рамноправност и еднаквост за сите во Македонија. Уште ли треба, уште 4 години ли треба да ви плачат децата дома по леб, да ги гледате со скршени срца, да не можете да ми ја купите куклата од најблиската кинеска продавница со ефтини производи? Уште ли ќе плачете пред компјутерите додека зборувате со вашите деца и внуци во странство? Уште ли ќе работите и ден и ноќ? Единствено што ќе заработувате е нова брчка на лицето, нова лузна на вашето срце. За носителот на листата за пратеници од СДСМ во 6-та изборна единица Петре Шилего, само денови се во прашање, а режимот паѓа и тоа никој не може да го запре. Доста е веќе лажење, крадење, малтретирање на сопствениот народ. Доста беа заминувања од овој град, доста беа заминувања на младите од нашата земја. Поминува времето на криминалното владење, драги мои. Поминува времето на екстремно сиромашни граѓани, затоа што граѓаните знаат што заслужуваат. Граѓаните масовно одбираат живот во Македонија. Пред Тетовци зборуваа и кандидатките за пратенички од оваа коалиција, а по потекло од овој крај, Татјана Лалчевска и Ѓулумстер Касапи, кои ја побараа довербата од граѓаните со цел, како што рекоа, да се запре иселувањето на младите, задолжувањето на граѓаните, како и за подобрување на состојбите во образованието, здравството и другите сфери.